Зошто продажбата не носи одлични резултати? Многу компании денес имаат добри производи, одлични цени и дури добар тим. И сепак продажбата не им носи добри резултати. Клиентите велат: „Ќе размислам, ќе се јавам, пратете ми понуда по имејл“ и така натаму. Но знаете што? Тоа не се изговори на клиентите. Тоа се сигнали дека нешто во постапката не е поставено правилно. Телемаркетингот не е само телефонски повик. Тој е стратегија која, кога знаете кој сте, што правите и како го водите разговорот, дава одлични резултати. На семинарот „Телемаркетинг и стратегија за склучување на продажни договори“ ќе дознаете како да ја преземете контролата врз разговори и да склучите дури до 80% повеќе продажни договори. Време е продажбата да стане предвидлива и не веќе случајна. Денес сите зборуваат за дигитален маркетинг, но вистината е едноставна. Телефонот и понатаму продава. Проблемот е што повеќето повици не се стратегија, туку една голема импровизација. Во нашиот систем Be Do Have ќе научите како да бидете сигурен, јасен и професионален во повикот. Што точно да направите за клиентот, за тој да ве сослуша? И што ќе добиете кога разговорот ќе заврши со „Да, прифаќам“? Ќе научите да ги препознаете и тешките клиенти и токсичните соговорници кои што ви ја крадат вашата енергија. И покрај тоа да ги неутрализирате со мирен, контролиран пристап. Телемаркетингот не е старомоден, старомоден е само начинот на кој што се користи. Дојдете и научете како да го направите модерен, човечки и профитабилен. Телефонот е вашиот сојузник. Тој не е вашиот непријател, тој е вашиот најсилен сојузник. Но само ако знаете да го користите, да зборувате и да не убедувате. И поради тоа продажбата не е борба, туку игра на разбирање и доверба. Во мојата програма Sales and HR Strategist ќе ви покажам како да склучите и до 80% повеќе од разговори, да препознаете вистински потенцијали и да ја вратите стабилноста и самодовербата во вашите продажни тимови. Вие не треба да барате купувачи. Вие треба да станете личност кај која купувачите сакаат да купат.